На 17 јуни со почеток од 20 часот во Националната галерија Мала Станица ќе биде отворена етерна нова мултимедијална изложба посветена на облековната култура на сите етнички заедници кои живеат во Македонија. Оваа изложба презентира нов начин на промовирање и представување на облековната култура од крајот на 19-ти почетокот на 20-ти век, концепирајќи ја како мода, наместо како традиција. Црпејќи инспирација од Камера Луцида на Роланд Барц, оваа изложба се служи со неговите концепти наречени Студиум и Пунктум, за да артикулира дуалната природа на фотографската интерпретација. Конкретно, во ова видување, студиумот реферира на историско и културно значење на народните носи, односно модни избори направени од локалното население, кои евоцираат културни и обштествени норми. Меѓутоа, со представување на овие костими, како насловни страници на модни списанија, изложбата воведува современа реинтерпретација, која ги повикува гледачите да ги согледаат овие артефакти надвор од нивниот конвенционален контекст. Овој пристап не само што ја демистифицира поврзаноста на народните носи со патриотизмот, национализмот и патриархалното угнетување, туку ги представува како символи на индивидуалната и заедничката креативност, наместо артефакти од минатот. Министерството за внатрешни работи информира дека во СВР Скопје било пријавено дека во автобус на ЈСП на булевар Партизански одреди во Скопје, управуван од 50 годишникот Целопетровец Скопско, паднал и се повредил 74 годишен Скопјанец. Тој бил пренесен во градската обшта болница 8 септември Скопје, каде му биле констатирани тешки телесни повреди. Под мотото по правилниот пат Чекором, Обштина Бутел ја продолжува традицијата која започна минатата година и доделува парични ваучери на добрите ученици од обштинските основни училишта. Како што информираше првиот човек на обштината, Дарко Костовски, беа доделени парични ваучери во вредност од 12.000 денари и 6.000 денари на најдобрите ученици. По повод Светскиот ден на крводарителството, Обштина Центар известува дека Обштинската организација на Црвен крст Центар од јануари до мај 2024 година има организирано 41 крводарителска акција во која се обезбедени 1938 крвни единици. Во него се појаснува дека Обштина Центар реализира низа успешни проекти, меѓу кои годинава за прв пат за лицата со попреченост да добиат бесплатен превоз до здравствените установи. Одличен хуман проект со кој Обштината го олеснува животот на оние на кои тоа им е најпотребно. Соработка има и во рамките на едуцирањето на децата од градинка за здравите хигиенски навики, како и едуцирање на предшколскиот и наставниот кадар со учениците од 8 одделение како да постапуваат во ургентни ситуации.